Работодавачите од приватните компании, како и невработените лица од сите шест општини од североисточниот регион, можат да се вклучат во проектот наменет за млади лица од 20 до 39 годишна возраст, за кои Центарот за економски анализи Скопје во рамки на проектот Создавање можности за вработување на младите од руралните средини овозможува бесплатни обуки. Обуките се однесуваат на барање работа и унапредување вештини за барање работа, комуникација и унапредување меки вештини, развој на бизнис претприемништво и пристап до финансии. Пријавувањето за обуките е во тек, а одговорните повикаа сите млади, но и локалната бизнис заедница од Крива Паланка, Куманово, Кратово, Ранковце, Липково и Старо Нагоричане активно да се вклучат во проектот и да бидат дел од промените кои според Весна Гарванлиева Андонова, проект менаџер, ќе допринесат за надминување на големиот јаз помеѓу понудата на работна сила и побарувачката на пазарот на труд во регионот. Станува збор за проектот Создавање можности на младите од руралните средини. Проектот е финансиран од Европската Унија, компонентата на ИПА за човечки ресурси. Се спроведува во шеста општини во Североисточен плански регион. Гарванлиева Андонова нагласи дека проблемот е структурен. Образовните стручни училишта не продуцираат кадри кои се потребни во регионот, а бизнис секторот има потреба од стручни кадри со практични вештини, поради што токму со овој проект се планира да се направат поместувања на ова поле. Овде ќе помогнат, рече, работните клубови кои ќе бидат формирани во трите општини каде се имплементира проектот: Липково, Старо Нагоричане и Крива Паланка. Во тек е повик за ангажирање на ментори во работните клубови, каде ќе се ротираат практиканти од регионот и ќе добиваат бесплатни обуки на горе споменатите четири теми. Ќе им се помогне во изготвување биографија и апликација за работа, ќе ги зголемат вештините за вработување, конкурентноста на пазарот на труд и ќе се создадат можности за професионален развој, рече Гарванлиева Андонова. Во клубовите ќе се остварат и контакти за директно поврзување на невработените со компаниите. Проектот го реализираат Центар за економски анализи и Федерација на фармери на Република Македонија со финансиска поддршка од Европската Унија. Обуките ќе се одржат во текот на месец јуни, а учеството е бесплатно, со покриени патни трошоци, хотелско сместување и храна од страна на организаторот. По завршување на обуките, оние учесници кои целосно и успешно ја завршиле истата ќе добијат писмо со потврда за учество во обуките од проектот. Учесниците кои се заинтересирани по завршувањето на обуките ќе имаат можност за остварување платена практикантска работа во период од 1 до 3 месеци во согласност со барањата на компаниите од регионот или пак во работните клубови во рамките на општините Старо Нагоричане, Липково и Крива Паланка. Апликациите за пријавување за учество во обуките или за работните клубови се достапни на веб страниците на Центарот за економски анализи, ЦЕА.ОРГ.МК, и Федерација на фармери на Република Македонија, ФФРМ.ОРГ.МК.